2011 граѓани од почетокот на годинава завршиле на инфективната клиника во Скопје од како биле каснати од куќа. Приближно исте и бројката од лани. Дел од граѓаните кои ги анкетиравме на плоштадот во центарот на главниот град велат дека бројката на бездомни кучиња е огромна, а дел од нив се агресивни и напаѓаат. Бараат градските власти сериозно да пристапат кон системско решавање на овој проблем. Заедно скопските општини со градот и овие што се Друштво за заштита на животните, треба заеднички чекори да направат, заеднички вложувања и да ги трнат од улиците, зашто нити личи вака, а втора работа е многу опасна за жителите. Мора да се најде трајно решение за тие животинчиња. Ја не сум против кучињата, меѓутоа кој ќе чујам вакви неубави работи, стварно треба да се решава тој проблем, веќе сериозно да размисла. Дека ситуацијата е на раб да излезе од контрола поради долгогодишната пасивност на надлежните да се справат со проблемите, предупредуваат и од Сдруженијето за заштита на правата на животните Анима Мунди. Институциите избегнуваат да ја согледаат и да ја третираат суштината на проблемот, бавејќи се со краткорочни решенија без долгорочни резултати. Од Анима Мунди апелираат до градските власти да ги слушнат сугестиите на Сдруженијата, но и до граѓаните да не посегнуваат по незаконски нехумани методи како труење и убивање на животните. Со години бараме измена и прецизирање на законската регулатива која ќе го спречи изворот на нови кучиња на улица, затоа што само тоа е решение. Бараме дефинирање на одговорното собствеништво и најстроги казни за напуштање и неконтролирано размножување на милениците, одоночување и контрола на секој кој тргува со животни, задолжителна стерилизација на собственичките кучиња, масовна и брза стерилизација и кастрација на бездомните кучиња. Од град Скопје денеска не ни одговорија што конкретно се превзема во моментов за системско решение. Премиерот Зоран Заев пак најави можни законски измени за решавање на проблемот со бездомните кучиња. Според Заев, проблемот е во законите кои, како што рече, се премногу комплицирани и треба да се направи нова регулатива која ќе го организира и функционирањето на шелтер центрите.